Со одредена резерва, но и со очекувања годинава Македонија да добие датум за преговори со Унијата и членство во НАТО. Премиерот Заев ги коментираше разговорите со Грција за спорот за името. На прашање од Канал 5 како ја коментира изјавата на Ципрас дека е оптимист за спорот, Заев вели, позитивната клима која се создава може да биде само од корис, но за договор потребно е да се има волја и од другата страна. Создадената пријателска атмосфера ги создава тие предуслови за да се влезе суштински. Нашата страна, Република Македонија, е решена во првото полугодие суштествено, вистински да навлезе во решавањето на проблемот со името кој што Грција го има, со нашето уставно име. И јас сум убеден дека е можно да се најде решение. Секако за тоа е потребна подготвеност на другата страна. Заявили дека со посетата во Солун сакал да испрати порака до грците дека немаат предрасуди, туку дека се политичари кои сакаат да ги отворат вратите за своите граѓани. Испратам позитивни пораки до граѓаните на Грција, да знаат дека ние сме пријатели, дека ние сме политичари кои што сакаме да ги отвориме затворените порти за граѓаните и нивната соработка, дека сме навистина едноставни луѓе и дека немаме предрасуди. Во тој дел верувам дека ја подобрувам се вкупната клима на решавање на прашањето. Мене ми е драго што на два пати министерот за надворешни работи се јави додека бе во Грција, се јави премиерот Ципрас. Позитивно разговаравме, сето тоа е само дополнителна конфирмација или потврда дека постојат известни шанси да се изнајде решение на овој суштествен или чувствителен проблем кој што постои за двете земји. За спорот што Грција го има со уставното име на Македонија, денеска говореше и грчкиот премиер Ципрас, кој рече дека е оптимист, но очекува конкретни чекори од македонска страна. Оптимист сум дека можеме ефикасно и одговорно да управуваме со прашањето кое го наследивме од претходните влади, се додека од другата страна навистина постои желба да се направат чекори. Останува да го видиме тоа. Верувам дека може да се направат чекори кон излез од безизлената ситуација, вели грчкиот премиер во интервју за Грчко радио. Според Ципрас, во надворешната политика секој треба да биде воздржан, да не зборува многу, а повеќе да се работи на дело.